Почитувани, добар ден. Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акциски контроли во областа на сообраќајот. Во претходните денови имаме засилени контроли на патиштата од Гевгелија до Скопје и од Куманово до Охрид. Во текот на вчерашниот ден имаме 325 санкции за брзо возење на овие правци, од кои 194 се на територијата на СВР Тетово. Другите санкции се изречени од мобилната екипа на Министерството за внатрешни работи, СВР Скопје, СВР Охрид, како и другите сектори, нели, кои што постапуваат на овие патни правци. Засилените акциски контроли продолжуваат и во текот на денешниот ден, но и во текот на наредните денови, и апелирам до граѓаните да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи за заеднички да придонесеме за побезбеден сообраќај на нашите патишта. Додека траат овие засилени акциски контроли, евидентно е дека имаме намалување на бројот на сообраќајни незгоди и особено намалување на бројот на жртви од сообраќајни незгоди. Минатата година, како што знаете, е година со рекордно најмал број на жртви во сообраќајни незгоди, 125, но интенцијата е оваа бројка да ја намалиме што е можно повеќе и секој еден живот кој што ќе успееме да го спасиме е добивка за сите нас. Затоа апелирам и до граѓаните, но и до невладините организации, до сите фактори во општеството, заеднички да соработуваме и да ги постигнеме што подобри резултати. Сакам да информирам дека покрај овие засилени акциски контроли, спроведуваме и превентивни акции. Во тек е акцијата со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот за носење на сигурносен појас. Исто така имаме и други кампањи со кои што се обидуваме да ја подигнеме сообраќајната култура кај граѓаните. Ви благодарам.